Сѐ подолгото отсуство на родителите од дома поради презафатеност со работа или печалба во странство, како последица ги доведува во директна опасност малолетниците да закачат некој опасен порок. Најсериозни се состојбите со зависностите, особено кога се работи за наркоманијата, алкохолот и пушењето. Зголемениот страв кај родителите базира и на податоците, кои велат дека многу брзо се симнува возрасната граница на наркозависници. Само во Скопје се регистрирани над 40 малолетници кои користеле или користат дрога. Организациите кои се занимаваат со овој сериозен проблем на денешницата велат дека имало случаи дури и 10-годишни и 9-годишни деца да посегнале по чумата на 21-виот век. Па не знам, ама изгледа малку има, нема многу. А слушаме дека има мали, дека прават нереди, а тоа е сѐ одраз на нешто несвојствено. Причината е секој со свој ум си располага. Ако му одговара така, така си прават луѓето. А да е нормално, не е нормално. Па најат смирувањето. Анализите и истражувањата покажуваат дека некои од наркозависниците се од дисфункционални семејства со најразлични семејни проблеми, најчесто поради развод на родителите. Но има и такви од поимотни, средени семејства кои имаат сѐ во животот, па што се вели, од узор сакаат да пробаат и дроги. Не е мал бројот и на деца кои од љубопитност сакаат да го почувствуваат дејството на наркотиците. Во Кочани се смета дека состојбите околу дрогата се држат под контрола и дека полицијата во соработка со училиштата и другите институции мошне успешно се справува со проблемот. Меѓутоа, одредени искуства од пред десетина години едноставно поттикнуваат на постојана будност кога е во прашање дрогата, бидејќи доволно е мало невнимание појавата да букне меѓу младите, особено кај децата.